General Motors ке ја сели својата дирекција. После скоро три децении, компанијата го напушта препознатливиот Ренесансен центар кој стана заштитен знак на нејзината моќ. Причините не се само економски. Заради сеопфатната дигитализација, на вработените сега им се потребни помали работни простории. Освен тоа, од некогашните 6000 вработени, сега таму се помалку од половина. Овој центар, кој се состои од 7 поврзани облакодери, од кои највисокиот има 73 ката, е изграден во 1977 година, а од 96-та е во собственост на General Motors. Новите простории во кои компанијата вредни 1,4 милиарди долари ке се всели идната година се наоѓаат во блиската населба Хадсон, која во моментов наново се изградува. Заедно со низиниот инвеститор ке се разгледаат опциите за понатамошната иднина на Ренесансниот центар, кој е символ на Детроит. Во својата историја, долга 113 години, ова е четврти пат како дирекцијата на General Motors се сели.